Пошли пегам се на хадис кој прв пат го научи. После толку години. Тоа хадис сахих, го бележи имам Бејхаки, го бележи имам Ахмед, го бележи Хаким во негов мустедрек, хадис сахих. Дели пегам салаллаху алейхи ва саллям, إن الله يبغض كل جعذري جواظ سخاب بالأسواق جيفة بالليل حمار بالنهار آل بأمر الدنيا وجاهل بأمر الآخرة بكفة بكفة الله غمرازي الله كوفيكا غمرازي الله نعم بطربة زومرازا. Меѓуто Алла не посакува да се најде таа работа кај тебе. Ти имаш дете твое. Ти секако го сакаш. Меѓутоа твое дете не сакаш да има кај него некои негативни работи. Ти не дека не го сакаш. Оно што не создал нас не сака. И затоа не дал на дуња. Меѓутоа од нас бара да видиме свесни и совесни зошто сме на дуња. Да знаеме која е наша улога и мисија. И вика, инна Аллаха јубгиду, Аллах го мрази секој човек, джавери, кој е груб, кој е арогантен, кој е вулгарен. Значи има луѓе кои се Аллах да не чува. Некој пат викаш, валлахи, кога гледам некој човек, каков е, минута седиш со него. И викаш, субхан Аллах, како го трпи жена му овој човек, како го трпат десет овој човек. Како го трпам на работа овој човек, како е шеф, пример. Една минута не можеш да потрпиш, да го издржиш. Отворена уста, вулгарен, груб, све негативно, све срно, ај, субхан Аллах. Аллах мрази човек кој е вулгарен, кој е груб. Ал джаваз, кој е кренат, надуен, кој е вообразен. Сахабун бил асфак, оној кој го крева глас во пазарите, вели. Во тогашно време. Јас викам, кој го крева гласот во секоја ситуација. И во джамија го крева глас. И во кафана одиш, гледа само него глас се слуша. И по пат одиш, него глас го слушаш. Ако си на маса во кафана, зборувај ти со тој на маса. Ако си негде, зборувај ти со тој. Не те слуша цела дунја. Сахаб, висок глас во пазарите. Или на собиралиштата, кај што собираат. И после вели, джифети лейл, оној кој е стрвина преку ноќ или леш преку ноќ, магаре преку ден. Што вели улемата? Вика, преку ноќ леш умрен, не го интересира да направи некој зикр, некој добро дело, некој ноќен намаз. Хеймарум бин нехар, магаре преку ден, само трча лево десно, носи товар, не знае зашто. Трчаш ти, се бори за дунјава, ама не знаеш која ти е цел, немаш точка. Викаше да имаш 5000, Аллах ти даде 5. 10 направи, ајде имам 10, 20. Немаш крај бе ти човеку. Ти немаш точка. Видваме луѓе кои бара нешто, Аллах им даде, гледам уште повеќе се алчни за дунја. Значи, джифе, лешина, стрвина, мрша, преку ноќ, значи како умрени, химар, магариња преку ден, и вели после. Алим би емри дунја, джахил би емри ахира. Зналец, учен, стручнак по дунјалучки работи, а не знајко по ахиретски работи. Значи, ти за дунја, ти можеш да најдеш човек овдека и секаде, кој знае детално сите прашања од политика, сите трансфери на светски фудбал, на светска сцена, кој колку направил трансфер, кој каде игра, кој колку години, кој колку... Да му речеш, кажу, субханека, не знае. Да речеш, гусл, да му речеш, не знае. Да му речеш, која била жена на Пејгамбер со селем, не знае. Да му речеш, кој биле деца на Пејгамбер со селем, не знае. Кој се прашања во гроб кој ќе ти ги постави мелек, мункири некет, не знае. Тоа е катастрофа. Али би емри дунја, джахил би емри лахире. Ги познава сите дунјалучки работи, а не ги познао хиретски работи. Кои са хиретски работи? Средба са Аллах. Испрашување во гроб. Мизан, вага на судни ден. Сират, мост преко кој ќе поминеш. Давање на книги во десна и лева рака.
Значи, овој хадис е вистина, многу поучен и многу силен со јака порака. Аллах да не чува тие луѓе. Да бидеш груб, да бидеш арогантен, надуен, да бидеш леш преку ноќ, магар преку ден, да ги познаваш дуњалучки работи, а да не го познаваш ахирет. Неудобиллах.